За во вторник 21 јануари 2014 година председателот на Советот на општина Делчево Драган Христов ја свика 12-тата седница. Советниците ќе имаат на разгледување 10 точки, а меѓу поприоритетните се предлог правилникот за утврдување на критериумите, условите и постапката за доделување на парична помош, предлог програмата за изработка на урбанистички планови на подрачјето на општината Делчево за 2014 година, како и предлог програмата за уредување на градежното земјиште на подрачјето на градот Делчево за оваа година. Меѓу останатите точки советниците ќе треба да се произнесат по предлог одлуката за утврдување на нацрт измената и дополнувањето на деталниот урбанистички план за локалитетот Старо Делчево за една градежна парцела на делот катастарската парцела 83-54. Исто така се очекува полемика советниците да развијат околу предлог програмата за изградба, реконструкција, одржување и заштита на општинските патишта и улици, и на кој оваа седница, како и останатите 11, ќе се одржат во салата за седници во Општинското основно училиште Ванчо Прке во Делчево, а почетокот за во вторник е закажан за во 14 часот.